И овој петок на градскиот пазар во Штип богата понуда. Граѓаните задоволни од тоа што можат да го купат на градскиот пазар, а пазарџиите задоволни од прометот. Најмногу се купуваше праз и зелка. Зелката и празот трошца денеска. Зелката 10 динара, празот 150, зрнски праз продавам убав. Празо е 150 денари, 30 срага. Патлиџано е ептен ниска цена, 20 денари розовиот патлиџан и пиперо белиот се движи од 30 до 40 денари од кило. Пазарџиите цените не ги променија споредено со претходниот петок. Калинка 40, патлиџан 20, краставици 35, зелка 15 кило. Па имаме мандарини, имаме од ефтино од 30 динара, имаме, значи, екстра мандарината 50 динара, лимончето 60, бананата е екстра убава 50 динара, портокалчето е 60, кивата убава е 50 динара, крушата е 60 динара. Штипјани велат дека цените се пристапни за секого, а изборот на штипскиот пазар е уникатен. Цените се баш добри се, не е скапо. Спрема нашиот стандард, добро е. Овај петок, мислам, супер е. Што си купите? Па, прасче, мандарини, мандаринки, спанакче, од се по нешто. Сега ќе земеме јабучки, тиква. А и компири земам. И денес производите кои се вбројуваат во здрава храна барани. Броколите е 80 денари кило, морково 30, 40, зависи од квалитетот, цвеклото 30 денари, пашканата 130 кило, ѓумберо 200 денари, трупката 40 денари, имаме и блага и љута, дајконо 40, 30 и 20 од парче. Раздвижено на градскиот пазар во Штип беше во текот на целиот ден.